vabbè, vai. Сакаме ред и поредов да најдеме, треба да се покориме на законите, да се покориме на фактите, да се покориме на она што е свето и на она што нас не прави луѓе, за да имаме ние спокојство и мир. Треба да се запрашаме не кој што направил за оваа татковина и за нашата света црква, туку дали јас направи все што треба да направам, за да има мир и спокојство во оваа земја наша, во оваа света Македонија и така натаму. Во тој дух и мојот апел и мојата порака до денешните луѓе кои се бунтуваат не против некој друг, туку против Бога, кога ќе се кренат против Божите закони, против Божите заповеди и против законите што ги восстановила државата, а кои не се противат на и не се косат со Божите заповеди, со Божите закони, тогаш секако дека не ќе може мир да се најде, а кога не ќе се најде мир, тогаш виновниците, ако не на овој свет, ама на овој сигурно ќе излезат пред лицето Божјо и ќе мора да дадат одговор за својот живот и за се што, што сме направили тука на земјата. Во тој дух и мојата порака, ето што реков, да тргнеме секој од себе и
да не ја подпалуваме состојбата, да не дотураме масло на огинот, туку напротив, да се покориме и на црковните и на државните закони кои не се косат со црковните закони. Нека е честит празникот и за многу години. Пред 500 години веројатно ситуацијата била слична како денешнава. Би рекол за жал и денес е така како пред 500 години, затоа што ни треба враќање на надежта, на верата, на љубовта, ни треба враќање на моралните и духовните вредности, затоа што системот на вредности е многу измешан. Сега, во денешно време, злото се прикажува како добро, а доброто како зло. Или што би рекле луѓето, што би рекол нашиот народ, ѓаволот е влезен меѓу луѓето. Дали преку зависта, дали преку злото, дали преку љубомората, дали преку алчноста и така натаму, во секој случај, ни треба враќање на вредностите. Во таа смисла ценам дека е многу значајно и не случајно денеска храмот Свети Димитрија навистина беше полн со наши граѓани, како ретко кога порано. Знаете дека често пати сме имале проблем затоа што овој ден некако не беше на почетокот прифатен наеднаш, но сега како што гледам веќе се помасовно се прифаќа. И уште еднаш ја користам приликата да потсетам дека деновиве, не само деновиве, изминатиот период повеќе неколку години наназад, всушност и како во целиот свет, и како во Европа, и како на Балканот, така и во Република Македонија, и така овде во Битола, всушност македонското ткиво е разделено, расечено, одделено, одвоено едно од друго, разединето, така што тука само злото може да има придобивка, не ние. Значи, апелот е, еве и на овој ден, да се вратиме кон вистинските морални и духовни вредности, кон човечките вредности, да се обединиме.